Водата за пиење во Велес и Велешко е во рамките на правилникот за безбедност на вода за пиење и сите анализи се хигиенски исправни. Ова за нашата телевизија го потврди директорот на јавното комунално претпријатие Дервен, Тони Јовиќ. Физичко-хемиски анализи, значи, работиме, мониторинг имаме во фабриката за преработка на вода. Овој мониторинг трае 24 часа, се изработуваат по четири комплетни физичко-хемиски анализи во фабриката, исто така и го пратиме квалитетот на водата во дистрибутивниот систем. Покрај овие испитувања, секојдневно се врши мониторинг од страна на Заводот за здравствена заштита во Велес. Исто така, сите анализи се добри во текот на оваа година, 2020 година. Анализи се прават и четири пати годишно во јавната здравствена установа Институт за јавно здравје Скопје. Како што вели за нашата телевизија директорот Јовиќ, иднината на водата за пиење е во сигурни раце и нема потреба за загриженост од страна на граѓаните. Во јавноста е познато дека ние се снабдуваме со сирова вода од хидроакумулацијата Лисиче. Таа има доволен капацитет на вода и исто така оваа сирова вода што ја преработуваме е со одличен квалитет.